ме повредат. Мица се плаша. Да. Другарката на Мица, Анита, беше тивка и повлечена, слична на Мица или на Ружа. И иако Мица беше ситна, Ружа висока и мощна решителна, обето чувствува дека мора да заштитат Анита. Сака да одат кај Анита да си играт. Мица го сакаше мирисот на миродиите, што го миродии се јадења, што допираше од кујната, од што секогаш ќе потече лиги од устата. Мајка и на Анита им изнесуваше прекрасни сладки, а често имаше и од прочените индиски колачиња од леблебија. Мица многу ги сакаше, исто како индискиот леб, што можеше да го мака во вкусните сосови што ги правеше мајка и Анита. Мајка и на Анита. Ружа велеше дека најмногу го сака тоа што Анита нема многу браќа и постара сестра што тера мода како што има таа. Никогаш нема мир, ни за миг, велеше. Мица еден ден забележа дека Анита е помолчалива од вообичаено. А зошто тоа било така? Знаете? Ај погоди. Зашто било на јутрета? Добро, сега ќе прочитам. Тоа јас истото го кажав. Нешто не е во ред, праша. Анита само одмавна со главата. По училиштето меѓутоа истрча без поздрав, што беше многу чудно. Обично мајка ја чекаше пред училиштето, но веќе две недели тројцата помлади браќа на Анита боледуваат со домачен вирус, така што Анита сама си одеше дома. Требаше да помине покрај продавачката на лизалчиња, па низ улицата до супермаркетот, да сврти десно и по само 10 метри чекори беше дома. На Мица и Ружа им рече дека се чувствува како да е возрасна. Утре еден та Анита излезаше многу тажно, задутри исто така, па и следниот ден едва зборуваше со никого. На Мица и се чинеше дека очите беа црвени, но кога ќе праша што ја мачи, Анита само мрмореше дека настинала. Настинка, во септември, се чудеше во себе Мица. Најпосле Ружа не можеше веќе да издржи. Ајде, Мицка, мораме да откриеме што се работи, рече. И така за време на големиот одмор тие решително и придоа на Анита и рекла дека мора да им каже што ја мачи. Прво, Анита одмавнуваше со главата, а најпосле почна да плача. Јас се плашам, плачаше таа. А од што? Праша Мица. Се плашам. Сепаје. Слушај сега. Се плашам дека ќе ме повредат. Така се вика приказката, нели? Шмркаше Анита. Кој тоа? Праша Ружа. Девојчињата и момчето исто така, рече Анита. Им раскажа што се случило. Секоја попладне по училиштето, три девојчиња и едно момче, сите големи, околу 14 години. Ја чека за даголот и изборува ужасни работи. Ми рекол дека ќе ме повредат, прошепот ја Нит. А зошто не ни кажа нас? Ја праша Мица. Ме предупредија никому да не кажувам за тоа. Ама немојте, молам, рече Ружа, прекрстувајќи ги раците. Си лечи ни заедни, рече Мица. Беше многу лута и знаеше дека нешто мора да се направи. Кога задзвоне, за почеток на часот, Анита втрча во училницата. Мица застане и шепна нешто на Ружа. Ова и се насмевна на тоа и утрча до телефонската говорница во училишниот хол. Тоа попладне Мица испрати еден куп ливчиња со пораки, но внимателно водејќи сметка да не ја види госпогица Симова. Томо, највисокото момче во одделението, кој порано Мица ја викаше Палче, ја погледна и кимна со главата. Истото го направи Сара, кој одлично играше одбојка. Вито исто така. Мица успеа дури да му ја дофрли по раката на својот брат Јован, кој овој пат го одеше на училиште со неа, бидејќи мама беше на работа. По крајот на часовите сите одеа до капијата заедно со Анита. Таа само што се сврта да се поздрави со нив. Кога застана в чудо навидена, на капијата беа сестри на Ружа и тројцата браќа, сите со широки насмевки на устните. Здраво, Дара, Рашо, Буда, Сима, ги представи Ружица. Дара имаше 13 и носеше прекрасни хеланки и тренерка. Рашо имаше 14 години, Буда 16 и обајцата беа одлични фудбалери. Мица сите ги сакаше. А најмногу Симо, тој имаше 18 години и убаво изгледаше, косата му беше долга и кадрава и свиреше гитара во една група. Сите ги донесов ружичке, кукличке, баш како што рече, така што сега можеме да одведеме Анита дома, рече Симо. Анита ги погледна четворицата, потоа Ружа, Мица, Јован, Томо, Сара и Вито. Но, Зина да каже, нема но. Тргна продавачката на лизалчиња, само гледаше во нив.
А исто така и другите деца. Никој не знаеше што се случува, но Мица се чувствуваше како генерална чело на војската. Одеше сосема напред со Анита, а кога свртеа задагалот и даде знак на Ружа. Другите се сокрија, а та и Анита продолжија сами. Четворицата се личи чека пред продавницата. Изгледа толку големи и има грт израз на лицето. Еве, доаѓа, рече првото девојче. Некоја со неа се посмевна второто девојче. Мислев дека те предупредивме, рече третото девојче. Момчето истапи еден чекор напред и почна да кажува грди зборови. Мица, да видиме што направа Мица. Мица се... Не, Мица се исплаши. Застана пред Анита и рече, ова е моја идеја, а не нејзина. Само да знаете, та има многу пријатели и сите едве чека да ве запознаат. Таа свирна и се појави целото друштво скриено за дагалот. Силеджиите отстапија. Се плашите, а? Викна Мица. Па секако дека се плашат, рече тивко големиот Симо. Силеджиите се храбри само тогаш кога не им се заканува никаква опасност. Епа, нема да ви се заканува никаква опасност. Мица го впери прстот во најблиското девојче. Се додека се држите подалеку од нашата Анита. Од тогаш па натаму, силеджиите не ја задева Анита. Чао.